Страшни се бројките. На 5444 исконтролирани возачи. Во Скопје? Во територија на Скопје. За овие 5 дена говорам. Добро. 2592 констатирани прекршоци. Значи, речиси половина. Речиси секој втор кој што бил запран сторил некаков прекршок. Добро. Safe City. Што е според вас реален рок во кој што ова може да профункционира? Јас сум убеден дека 1.1.2026. Борба против корупција. Зошто јавното обвинителство отвори истрага за само еден сегмент од вашата кривична пријава за случајот Државна лотарија, конкретно за набавката на видеолотариските терминали, бидејќи вашата кривична пријава беше прилично широко поставена, истрагата на обвинителството е за сега фокусирана на само еден сегмент од неа. Па не верувам дека има било кој експерт во фелата кој што очекува дека Министерството за внатрешни работи треба да поднесе обвинение за некого.